Локалната виничка самоуправа го привршува последниот канализационен крак во селото Градец. Неговото протегање од 800 метри должина започнува целската џамија па се до горниот излез на селото, а изградбата е спас и за жителите, но и за коритото на Градечка река, која години наназад е складиште на разни фекали од селските домакинства. Со самата изградба, значи, ќе се заокружи цело село Градец, ќе има комплетно 100% канализација, бидејќи имаше на неколку места заеднички луѓето сами си направиле цевки. Канализацијата која што моментално се прави во село Градец е со должина од околу 800 метри и со тоа целосно ќе се заокружи канализационниот систем во село Градец. Изведувач на работите е градежната фирма Електровиен од Виеница, инвеститор е Община Виеница. Со самото тоа што ќе се заокружи целосно канализационниот систем во село Градец, нема да имаме излевање на отпадни води во река Градечка, која понатаму поминува низ градот Виеница. Во иднина се планира да се направи една пречистителна станица за отпадни води на фекалната канализација од село Градец и од населбата Градец, така да река Градечка се надеваме дека за одреден период нема да има воопшто да биде загаден. За изградба на фекалната канализација општинскиот буџет овозможи пола милион денари. Инаку дополнителен позитивен новитет за ова село е решавањето на проблемот со отпадот. Впрочем, екипи на јавното комунално предпријатие Солидарност пред извесно време отпадот кој години наназад се фрлаше во Градечка река и кој предизвикуваше неподнослива реа, сега го складираат на адекватни места. За жителите изградбата на канализацијата значи многу. Со оптимизам го поздравуваат проектот со причина што во иднина нема да стравуваат од поројните врнежи и безбројните ситуации кога собствените фекалии им се враќаат.